Имавме податок од полицијата кој што говори дека подолг период немаме инциденти со меѓуетнички карактер. Некој коментар околу ова? Каде ја гледате причината? Па, причината нормално се бара кој има негативни вести, но овој пат имаме една добра вест. Прво, пред се немаме меѓуетнички тензии. Ако сакаме да го гледаме како феномен, мислам дека сето тоа е поврзано со COVID пандемијата. Мислам, вакви историски моменти имало и порано, дали од разни вируси или од војни, од кои што луѓево одеднаш ги губат тие алчности што ги имат меѓу себе, пошто имаат еден поголем непријател што е заеднички за сите етнички групи и така некако спласнува таа гордост етничка и можеби на некој начин ги смирува страстите. Тоа не значи дека покасно, посебно сега што доаѓаме на период на избори, дека ќе има ова позитивна насока, но се надевам дека нема да е толку подрастично, пошто сме навикнале да видиме од политика да знае да ги крева страстите и да игра со емоциите на својот народ. Спомнавте пред избори можеби повторно ќе се појава, дали можеби ова да речеме е некој си ваш став дека можеби политичките партии претходно ги подбуцнувале овие меѓуетнички конфликти кои што нели сите знаеме дека постоја пред година-две? Па да сме искрени, ако не беа политичките партии, можда и порелаксирани ќе беа односите во Македонија во смисла на главниот фокус. Повеќето партии кои немаат одредени резултати, конкретни резултати во нивното владење, им требаат вакви теми за да ја покриет таа нивна неумешност да покажат резултати, претежно економски, но и во евроинтеграциите. Ако тие имаат успех во тоа, тоаш не е во агендата етничките тензии, но во моментот кога немаат резултати, одеднаш ова станува приоритет, претежно пред и малце после изборите и после пак се враќаат на старата песна. Така да ни кажеме. Вака сега, ајде ако немаме конфликти овој изминат период, дали можеби тоа темпо понатаму ќе продолжи? Може ли да се надеваме да не се вратиме пред година-две кога доста беа во голем број? Па се надевам дека нема да се врати, не знам на што се реферира пред година-две, но тензии секојаш во регионите каде што има една, две или повеќе етнички групи би имало и е природно. Имаме различни слоеви, имаме навијачи, имаме спортски клубови и природно е да има некаква конкурентност. Негативно станува кога ова зема некои поголеми, повисоки некои алчности на одредена група или на другата, но сепак, ако е во склоп на компетитивноста, не е толку негативно и мислам дека и добро влие на општата тема. Но ако реално нема резултати, и тоа гледаме и тензиве последни што се со порано со Грција, па после со Бугарија, сите овие произведуваат на некој начин тензии и понекогаш и одат и до екстреми што не се пожелни за сите групи. Така, од полицијата го добивме податокот, велат дека нема инциденти од меѓуетнички карактер, меѓутоа додаваат дека на тоа сето има влијание проектите кои што ги спроведува СВР Тетово во однос на овие меѓуетнички насилства. Се согласувате ли со тоа и дополнително да ве прашам во контекст нова, што треба општеството и државата да преземе да се спречат ваквите инциденти? Па не знам кои мерки од СВР се земени, ако се успешни, добре и останатиот дел од населението да ги знае. Тензијата претежно се стимулира од јавните настапи од било кој, посебно од јавните личности или поконкретно од политички лидери. Ако нема тензија, тоа значи дека од највисокиот дел од пирамидата некој пушта позитивни пораки и тоа нормално, природно би
би функционирало и во долниот дел од пирамидата. Но во таа пирамида каде што полицијата не е во врвот, иако има главна улога, не мислам дека тие имаат некаков успех. Можда би маргинализирале одредени групи, но да имаат некаков општествен придонес во село ова, мислам дека е преголем залак за нив. Како и за другите министерства. Мислам, општата атмосфера треба да се формира од повисоките степени на јавното мнение и надолу, а не обратно. Колку сме далеко од концептот кој што го, за кој што се залага ова влада едно општество за сите? Па, не сум сигурен дека тој концепт е многу ефективен или може би му треба многу повеќе време да се тоа успе. Јас како представник на една етничка група, без разлика што сум академски професор, во меѓувреме припаѓам на одредена етничка група, јасно е дека има огромен број на фрустрации што се наталожиле со години. Зборуваме од комунизмот па наваму. И во сиве овие периоди сите политички партии ги знаат кои се овие, да не ги нарочам злоупотреби, но во некои случаи претежно се некаква, како да речам, реторика која очигледно немало резултат. И со поминувањето на времето, сите заедници, вклучувајќи во нив и албанска заедница, во продолжение ги чека овие промени и апетитот, пошто се многу гладни, така условно речено, апетитот станува се поголем и поголем. И кога не успева тие големи проекти да се развиват, и разочарувањата исто сака се поголеми. Идејата за едно општество за сите е добра ако искрено се мисли на неја. И по тоа што гледаме претежно по медиумите, тоа функционира на некакво елитно ниво, иако има доста незадоволство, например, од културниот оддел, од минатиот или од моменталниот или моменталната министерка, но ако ова план е проект само на една влада, тоа нема да успее. Треба да има една долгорочна стратегија на неколку влади или да е фокус на една долгорочна стратегија за да сигурно се дојде до некои вистински резултати, пошто штетата во меѓуетничките односи е направена многу одамна, после 45-та, после крајот на Втората светска војна и формирање на ова Република за сите, која реално не беше за сите. И тоа не може да се реши во една или две мандати на владата, но ако секој од овие влади од сега и натаму го смета тоа како приоритет, мислам дека би гледале искрено, ако мислат на тоа, дека би гледале некакви резултати.